Почитувани, сакаме да искористиме оваа прилика од името на Сојузот за еднината да им се благодариме на сите граѓани на Република Македонија за големиот одзив. Во споредба со 2009 година, кога локалните се одржаа заедно со претседателските избори, на овие локални избори граѓаните излегоа во многу поголем број. Нашата првична оценка за изборите дека сѐ она што се случуваше во предизборната кампања всушност се преслика и на денот на изборите. Очигледно режимот не се откажа од своите намери на секаков можен начин да се обидува да ја изигра волјата на гласачите. Продолжи во својот стил да ја злоупотребува власта на сите нивоа, спроведувајќи серија изборни нерегуларности. Конкретно, до затварањето на избирачките места, констатирани се масовно прекршување на изборниот молк во сабота навечер и недела наутро, агитирање за време на молкот и пред гласачките места. Голем број на граѓани не може да гласаат затоа што некој претходно гласал во нивно име. Семејно гласање. Организиран превоз на фантомски гласачи. Серија на кражби на избирачки ливчиња од активисти на ДПМНЕ во обид да се спроведе така наречен бугарски воз. Обид за заплашување, уцени и поткуп на гласачите. Сликање со мобилни телефони при гласањето. Недостаток на изборен материјал. Сите вакви случаи, повторувам, сите вакви случаи се евидентирани од страна на нашиот правен тим, кој ја собира целокупната документација од теренот, пред да ги процесуира до надлежните државни институции. Она што е позитивно е што на денот на изборите не беа забележани поголеми физички инциденти и насилство на гласачките места. Очекуваме масовниот одзив да се одрази на изборниот резултат, кој треба да биде своевидна заверка на опозициското расположение во државата. Доколку одзивот е навистина резултат на волјата на граѓаните, тогаш тоа е најдобриот одговор за сите изборни манипулации што се правеа.